И ете уште еден тренинг влог на темата како ќе го истрчам Псковски маратон 2018 за време побрзо од 2 часа и 40 минути. За разлика од досегашните тренинг токови повеќе, значи каде што ги истакнувам факторите и анализирам како ќе го направам тоа, денес ќе биде фактички како го работам оној долг ран, еден од најважните тренинзи во подготовката за маратон. Значи денес е 18 март, недела, во моментов 12 часот. И за разлика од планот да се излезе порано околу 10-10:30 и да се направи тој тренинг, сепак поради временските услови кои што се вакви. Значи снег минус 4 температура беше околу 10 часот. Да, моментално во Франкфурт, не е во Скопје. И се двоумев дали да го правам сепак овој тренинг во теретана, значи на трака, или пак да се излезе да се трча покрај мајна. Сепак мислам поради факторот дека малку треба да се полуди на трака, особено со тренинг кој што ќе трае околу 2,5 часа, сепак решив да стегнам заби и да ги уведам поддршката на велосипед која што ќе ме прати да го направиме тренингов на отворено надвор, значи покрај мајна. Па откако го завршив до ручекот, главно варени овесни снегулки со ориз, значи вака нешто изгледаат, банана, малтодекстрин и протеин бленд со вкус на чоколадо, се ово блендер, смиксано и тоа е завршено, значи едно кафенце, зелен чај, така некоја комбинација. Па за некои 10-15-20 минути излегуваме од прилика и да почнеме да се движиме. Па конечно излегувавме надвор и ќе го почнам ова долго трчање. Значи секој добар тренинг го започнувам со едно загревање, односно некои динамички истегнувања, малку раздвижување. Па е, сега ќе видиме за што станува збор. Односно најпрво почнувам додам на прски, значи малку на прски, на 24. Потоа малку на пети одење. Ова е некоја загревачка рутина која што ја правам пред секое трчање, буквално во оваа сезона. Потоа малку прсти навнатре. Прсти на надвор. Стапало од страна. Ова доле. Ова се динамички истегнувања, максимум 3 секунди задржување во позиција, не е она статичко истегнување. Ова се загревачки рутини.
Matrix изчекурување, односно Lunch Matrix. Страничу на назад. Загревачката рутина е завршена и сега почнувам со тренингот. Околу 90 до 100 минути ќе биде лесно трчање со околу 40 минути малку побрзо темпо, близу маратон на трка темпо. Па ќе видиме како ќе оди. Да. Сепак промена на план во последна минута. Условите епте не дозволуваат да се истрчи, да се направи квалитетен тренинг. Поентата на правењето тренинг, односно еден од најглавните, долгото трчање, да се направи во услови кои што колку толку може да реплицираат услови на трката. А минусни температури, ветер од 30 км на саат и трчање по снег, лизгање. Наистина не е тоа што треба да биде денешниот тренинг. Така да се знае, траката и 2,5 сати во надеж дека нема да се полуди. Тука сме. Уште да има словна тренал трака и се е уред. Thank you.
Окей, се наместих на трака. Значи тука имаме гелови, имаме електролитни пијалаци спремни, 2,5 литра. Телефонот би дошол тука за гледање видео. Може да поминат 2,5 часа вака или онак. Погледот, он пазен. И ова. И уште една промена на тредмил траката. Оваа е таа на која што најчесто вежбам. Трчам. Идејата е да терам лесно темпо за мене на трака од 4,17 минути по километар. Отприлика така едно 90 на минути. Потоа да појачам на 3,45 минути по километар. За следните околу 41 минути. Значи околу 10 до 11 км. Моментално следам хард рейт. Вика 139-140 ново темпо. Веќе 3 км, односно 2 км, пред тоа 2 беа малку загревање на 4,40. За 10 км е около 44 минути трчање. Значи го почнав после 100 метри трчањето фактичко на трага. Со темпо 4,17 се држа ок, лесно. 142 пулс. Гледам документарци. Јадам гелови, пијам електролити и тераме дали. Човек е повеќе од 80 минути трчање. Околу 18,5, точно 18,5 км. Темпо 4,17. Ова е тоа изо изи аеродно темпо. Пулс околу 150. Уште отприлика километар, 2. Пак ја преминам на 3,45 темпо. За кратко почнувам со 3,45 темпо по 1 минутна пауза за промена на патиките. Пробувам една мала финта, мала опција за трка. Па после 26 км 300 и од кои 4 км 300 се брзата порција. Почнав со темпо 3,45, па после километар и пол намалив на 3,55, за да останам во зона 3 на срцева фреквенција, значи да не биде race pace, да, односно темпо за натрка. Туку нешто по-споро. Еден битен момент да се спомене е симулацијата на жештината и сувиот воздух кој што би го очекувал на Скопски маратон. Односно, трчам без вклучени вентилатори на трака.
се цедам во пот. Пијам, јадам, како што би јадел и пиел за време на трката. Ова е еден long run, третина симулација, да речеме, од тоа што би било трката. Завршени 34 км за од 147 минути. Сега као дополнителен кулдаун, одење на трака. Отклика се покажало као фин рекавари после долгото трчање. Во тие 34 км имаше 10 км прави на темпо 3.45, па намалив на 3.50, па 3.55, за да последните 5 ги стерам на 3.58. Се со цел да се остане во некоја буквално висока аеробна зона, да не се троши телото со јака брзина и долга километража. Затоа што бајди време 7 до 10 дена за да се одмори и врати во добра форма. А поради тоа што следната недела, односно во сабота, имам трка, односно добро познатата водна матка, ќе трчам она пократка дистанца, односно 23-4 км со прилично висински скачување. Па колку толку да се биде полу свеж, ако не целосно свеж. Оке, уште последниот елемент од еден квалитетен тренинг и квалитетно завршена недела. Оваа седмица имам истрчано 133 км. Мислам дека една од најдолгите во овој тренажен циклус. Да, прилично лесни денови во текот на неделата со еден ден јасо тренинг. Познатиот јасо тренинг, значи тоа е со 800-ки, околу 8 или 9 беа, да, 8. И денешниот ден кој што е, се смета е еден за потешките тренинзи, затоа што е и долг и брз. Да, последниот елемент е всушност добар рекавери оброк, значи оброк за опоравок. Неизбежен е и секогаш спремен шейк веднаш или барем околу 15 минути после самото трчање, шейк кој што е комбинација на 4:1, односно јагле, хидрати со протеини. Тоа е едно, мислам дека несомнено прифатена наука во сите спортови, на сите полиња, дека за еден таков напор, таков долг напор, една таква формула е како најпогодна за апсорпција и за опоравок на организмот. Понатаму се нормално еден так оброк по желба и по вкус, кој што во овој случај кај мене е макарони со доматен сос и црвен кромит. Да, со малку кашкавал стопен таму измеѓу наму натаму. Плика така ќе го завршам денешниот напорен ден и долга трчачка седмица. На здравје.